Поздрав, почитувани гледачи на Телевизија 3. Емитуваме вести. Нема нови моменти во однос на предлогот на француското председателство со Европската унија за тргање на бугарското вето за евроинтегративниот процес. Разговорите продолжуваат на ниво на експертски тимови на МНР на Северна Македонија и Бугарија, изјави премиерот Димитар Ковачевски. Тој повтори дека владата останува на ставот за францускиот предлог изнесен на пресконференцијата во Брисел минатата недела и дека штом се дојде на прифатлив предлог од двете страни, тој ќе биде процесуиран во институциите на државата. Јас ќе ви упатам на мојата пресконференција, што ја има во Брисел и ставовите кои таму ги кажав се исти. Во моментов нема ништо ново во однос на тоа што беше разговарано до денот кога беше пресконференцијата. Како што ви кажував и досега, процесот со Бугарија се води од страна на Министерството за надворешни работи. Министерството за надворешни работи со своите експертски тимови разговара со МНР во Бугарија. Во моментот кога ќе има прифатлив предлог од двете страни, тога што е предлог ќе може да биде ставен во институциите во Северна Македонија. Во овој момент таков предлог нема, рече Ковачевски на новинарско прашање пред обраќањето на работилницата за подготовка на национална стратегија за правата на лица со попреченост. Во сечи интерес е преговорите да почнат сега. Европската унија останува со Северна Македонија. Ние сме најголем донатор во земјава и ги поддржуваме реформите во разни области, а вложуваме и во инфраструктурата, работните места и деловни субјекти, истакна евроамбасадорот Девид Гир на првата сесија на 19-тиот состанок на мешовитиот парламентарен комитет Република Северна Македонија и Европската унија, кој се одржа во собранието на Република Северна Македонија. Зборувајќи во име на Европската служба за надворешни работи и Европската комисија, Гир рече дека и покрај важните геополитички случувања на самитот на Европската унија, за жал не можело да се остварат пристапни преговори со Северна Македонија и Албанија, нагласувајќи дека напорите се во тек. Свесен сум за бранот јавна фрустрација и разочарување. Многу ми не разбира дека членството во Европската унија дава најдобра перспектива за стабилност, просперитет и за демократска иднина на земјата. Не тие не може да разбера зошто земјата не може да напредува на патот кон Европската унија. Треба да обработиме подобро, изјави Гир. Заменик председателот на владата задолжен за европски прашања Бојан Маричик измаше свое обраќање на воведениот дел на 19-тиот состанок на мешовитиот парламентарен комитет Република Северна Македонија и Европската унија. Посочи дека е важно да се потврдат европските вредности, да се реализира она што досега сме го изработиле и земјите членки да го завршат насиот 18 годишен маратон за старт на преговори. Не како подарок, туку како заслужено достигнување на сите генерации кои го вложиа своето време, енергија и напор за да ја доведа земјата до точка за добивање на позитивна препорака, рече Маричич на состанокот. На крајот Маричич упати апел до Европскиот парламент во рамките на Конференцијата на иднината за Европа да ја дигне дебатата за европската перспектива на Западен Балкан и во тој контекст на реформите кои се случуваат на Унијата. Соединетите американски држави го поздравуваат напорот на Франција да постигне успешно решение и остануваат подготвени да играат конструктивна улога во луснување на компромисот, изјави за Гласот на Америка порталот на Стејт Департамент на прашање како го коментира предлогот на Париз за тргнање на бугарското вето за европска интеграција на Северна Македонија. Со оглед на значењето на овој процес за земјите од регионот и за Европа пошироко, се надевам дека дипломатските напори ќе продолжат и ќе продолжиме да ја нудиме нашата поддршка онаму каде што е од помош. Ја поздравувам Франција за нејзините напори да постигне успешно решение за што побрзо започнување на официјалните преговори. Преговорите се уште во тек, а ние остануваме подготвени да играме конструктивна улога во леснување на компромисот, вели портпаролот. Соединетите американски држави се силен протежувач на интеграцијата на Северна Македонија и Албанија во Европската унија. Ние веруваме дека иднината на Западен Балкан е целосно во Европската унија. Процесот на проширување промовира долгорочен мир, стабилност и просперитет во целиот регион, стои во изјавата, во која се наведува и дека Соединетите Американски држави ги земаат предвид многуте изјави на лидерите на Европската унија за важност на пристигнувањето на Северна Македонија и Албанија во Европската унија за зајакнување на безбедноста на Европа, како и за наша колективна безбедност.
Вестите ги продолжуваме со информации од регионот. Сейзмолошката обсерваторија на Природно-математичкиот факултет во Скопје наскоро се очекува да ја започне едукацијата на учесниците од општината Центар Жупа и пошироко во регионот за заштита од пожари, но исто така има најава за отворање на сейзмолошка станица во Центар Жупа. Ова за телевизија 3 го изјави директорката на сейзмолошката обсерваторија при Природно-математичкиот факултет во Скопје Драгана Черкин. За времена посетата на Центар Жупа и средбата со раководствата на деветолетката Мустафа Кемалатарту и представниците на локалната власт. Черник за време на посетата во Дебар имаше средба со градоначалникот на Дебар Хекур Андука, а во Центар Жупа имаше средба со владиниот повереник Аријан Ибраим и со директорот на деветолетката Мустафа Кемал Ататурк Музафе Сулеман. На средбите разговарано за потребата од едукација на населението, а особено учениците за заштита од земјотреси, како и сейзмолошката создојба во земјава и посебно во нашиот регион. Во рамките на нашата соработка со основното училиште Ататурк од Центар Жупа и ние се измолошката обсерваторија при Природно-математичкиот факултет се договараме за серија предавања во основното училиште за заштита од земјотреси, односно едукација на учениците за заштита од земјотреси, подигање на свеста имено за оваа заштита од земјотреси. Покрај тоа, разговараме за отворање на нова сейзмолошка станица во Центар Жупа, која што ќе следи не само автохтоната сейзмичка активност непосредно од Мавровското и Дебарското подрачје, каде што знаеме дека 67 година беше силниот земјотрес од 6,5 магнитуда според Рихтеровата скала. Значи, покрај локалните земјотреси ќе бидат регистрирани и земјотреси од поширокото подрачје, кое што ќе придонесе за изучување на параметрите на сейзмичноста не само на подрачјето, туку и на целата Република Македонија. Во наредниот период се очекува да се дефинира термините за едукација за заштита од земјотреси на нашиот регион, но исто така и термини на отварање на сейзмолошка станица во Центар Жупа. Покрај тоа во градот Дебар, каде што привршува првата фаза за стабилно водоснабдување на Дебар, Општина Дебар преку градоначалникот Хекур Андука најави решавање на водоснабдувањето во селските населби, каде има проблеми со водоснабдувањето. Дука во интервју за Телевизија 3 вели дека во своите проекти ќе бидат зафатени селата Долнокосоврост и Могорче, Џепиште и Отишани. Значи, како проблем го гледаме снабдувањето со водата за пиење не само за Општина Дебар, него и за руралните делови на општината. Така да конкретно може да кажам дека во Долно Косоврасти веќе од крајот на прошлата година сме преземале активности околу ставање во функција на новиот резервуар кој е изграден пред неколку години и тие активности ќе продолжат, значи уште овие два месеца и мислам дека во наредните месеци ќе се пушти водата за пиење. Здрава вода за пиење, значи ќе се предвиди и хлоризација на таа вода за Долно Косоврасти. Горно Косоврасти веќе и прошлата година сме преземале некои активности и таму, менување на некои вентили таму и веќе таму е подобрена водата за пиење. Исто така во Џепиште Отишани останува повеќе проблем е таму овај ставање на водомерите. Што се однесува до Могорче, таму проблемот за водата за пиење уште не е решен како што треба. Пред малку, пред некој ден, значи имавме состанок со местната заедница, представници на Могорче. Ми беше задоволство што во нивниот состав беше еден архитект, еден инженер што ги разбираше работите и тој ни помага многу, оти дојдоа со конкретни, значи конкретни задачи, конкретни потреби, кои ние ги викаме како проектантните задачи за решавање на проблем со водата за пиење во село Могорче. Одма тие, значи ги земавме во предвид и веќе утре ќе се става, значи во петок, така имам информации од секторот за јавни набавки, ќе се става, значи освен другите проекти и проектот за водата за пиење во село Могорче. И ќе видиме која фирма ќе го добие, значи за составување на тој технички проект, после која значи следува и неговото финансирање. Така да освен општина Дебар што тече
овај првата фаза на проектот за водата за пиење, ние се грижиме и за руралните делови и мислам дека во најкраток рок и тоа тие проблеми ќе ги решиме. Денес за хач покрај верниците муслимани отпатува и верниците од Дебарското муфтиштво. Како што информираат од муфтиштвото од општините Дебари, Центар, Жупа, Маврово, Ростуше, отпатува за светите муслимански места во Саудиска Арабија, Мека и Медина, 12 верници муслимани. Тие беа поздравени од Дебарскиот муфтија Решат Качалнику, а претходно ги реализира сите потребни обврски за добивање на потребните вакцини. Исто така, Исламската верска заедница на Република Северна Македонија им обезбеди и визи за влез во Саудиска Арабија. Патувањето е авионски од Скопје до Џеда. Секторот за внатрешни работи во Охрид, кој со своите активности ги поприва и општините Дебари, Центар, Жупа, продолжува со редовните контроли во сферата на сообраќајот, се со цел да го зголеми безбедноста на сообраќајот. Порталорот на СВР Охрид, Стефан Димовски, информираше дека на 23 јуни 2022 година од 12 часот до 18 часот на подрачје на СВР Охрид извршени се засилени сообраќајни контроли кон возачите на мотоцикли и мопеди. При тоа, полициските службеници затекнали и санкционирали 29 возачи на мотори кои управувале без заштитна шлемка цига. СВР Охрид ги подсетува возачите на мотори, мопеди, моторцикли и велосипеди со помошен мотор дека законска обврска согласно одредбите од Законот за безбедност во сообраќајот на патиштата е користење заштитен шлем при управување и дека на тој начин ја зголемува личната безбедност во сообраќајот, се вели во сообштенијето на СВР Охрид. Во Центарот за култура во Дебар до денеска во рамките на фестивалот Албански театар во Македонија, драмски представи прикажа театрите од Тетово, Гостивар, Куманово, Тирана и Приштина. Директорот на фестивалот Илбер Нуредин информираше дека во наредните две вечери ќе се представа театрите од Скопје и Тетово. Тој оценува дека реализацијата на фестивалот се одвива во согласно со програмата и додаде дека се е подготвено утре вечер да биде спуштена завесата на 21-то издание на фестивалот. На познатиот фестивал на турската изворна музика во нашава земја, кој го носи името Турски јуручки фолклорни фестивал, кој оваа година се одржува во Буџим, кај Радовиш, зеде учество фолклорната група од Новак, која ја подгоди Асим Аса. Како што не информира Асим Асан, на фестивалот учествува голем број на фолклорни групи на турски етнички заедници од Македонија. Групата од Центар Жупа на фестивалот се представи со повеќе песни и ора од јурички од регион на Центар Жупа. За учеството е добиено и признание. Инаку Раков е дел на фолклорната група од Новак, не информираше дека организаторите и ова година бурно ја поздравија фолклорната група од Центар Жупа, која секоја година учествува со мошне богата и убава програма, во која се внесува сени фолклор на турците од Жупа, како и нивната прекрасна народна облека. Почитувани гледачи, ја проследивте информативната емисија на телевизија 3. Ви благодариме на вниманието. Довидување.